Четири планинари од планинарското друштво Голачка Срна на 31 март учествуваа на меморијалниот марш Делчо Кузмановски, организиран од планинарското друштво Серта од Неготино. 20 километарската патека до врвот Карагиос каде 1999 година загинал Делчо Кузмановски, во чија чест се организира 14 година поред овој планинарски марш, сите планинари успешно ја завршија. На маршот учествуваа планинари од повеќе планинарски друштва од цела Македонија, оддавајќи му почит на загинатиот планинар. Планинарското друштво Голачка Срна од Делчево продолжува понатаму да планинари. Еве за информација да кажам дека вчера на 31.3.2013 година ние четири планинари од нашето друштво бевме на планината Серта во Неготино. Прво бевме поканети. Се одржа традиционален меморијален марш на кој активно учество земаа повеќе друштва од цела Македонија. Традиционалниот меморијален марш е посветен на загинат планинар кој се вика Кузмановски Делчо, загинал 1999 година. Планината Серта и спомен плочата на загинатиот планинар се наоѓаат на надморска висина од 920 метри. Сите планинари успешно се искачија. 10 километри одевме во висина кон споменикот и спомен плочата и 10 се враќавме назад. Значи, одевме активно 20 километри. Друго што може да се каже, дека тоа е една прекрасна природа, обкружена со убави дрвја, букови, цвекиња расцветени на секаде. Но нашата цел беше да ги удостоиме неготинчени, па некогаш и тие да ни возвратат да дојдат не на таков меморијален, но на некој наш традиционален марш. На овој планинарски марш покре планинарите од Голачка Срна од Делчево, учество зедоа и неколку планинари од спортско-рекреативниот клуб ПОП.